корисниците ќе можат не само да ги гледаат состојбата на сите своји сметки, состојбата на бизнис картичките, туку и да ги направат сите плаќања преку мобилен телефон. Така да, на еден начин ги следиме новите трендови, на еден начин ги ја доближуваме технологијата до нашите корисници и мобилните телефони како неодвојив дел на секој човек денеска станува можност за директна интеракција на клиентите со банката, користење на банкарските услуги и извршување на банкарските трансакции. Иако неки размишлеа од оба дали е ова регија стабилна геополитички и политички и другачије, НЛБ групација ја још увек и остаче највеќа, далеко највеќа банкарска групација со седиште на том територију и исклучивим стратешким интересом на том територију. Имамо системску улогу и та улога ќе бити још ојачана у наредним годинама. Ми ќемо овде улагати, ми веремо у та тржишта и ми веруваме и у бизнес потенцијале, посебни потенцијале у читавом региону.